Blagosloveno je carstvo to, na Oteco ti Sino ti Svetio Duh, sega i sekogaš, i vo site vekovi. Господа, да се помолиме. Господи, помилуй. За вишен мир и за спасение на нашите души, на Господа, да се помолиме. Господи, помилуй. За мир на целиот свет, за добро состојба на светите Божји цркви, и за соединување на сите на Господа, да се помолиме. Господи, помилуй. За овој свет храм и за оние кои што со вера, побожност и со страв Божи влегуваат во него на Господа, да се помолиме. Косоговски или Сарандопер. Манастир со две имиња. Косоговски по живописната долина на Калинкамен, над античкото градче Ремисијана, во подножјето на Косоговските планини. Излез на порта кон Блискиот Исток, во местноста Сарандопер или 40 бродови, по многобројните свиоци и премини на Егрису, денешна Криварека. Митови, приказни, преданија и легенди не врзуваат за моќта на овој манастир, кои сведочат за негово воздигнување, поврзани преку мостовите на традицијата, од минатото, со сегашноста и иднината. Чудотворецот Јоаким живел во 11. век. Ревносен за подвижнички живот во осаменост, заминал од родниот крај, поминувајќи заеднички живот со тројцата пустиножители од овие краишта, Свети Гаврил Лесновски, Свети Прохор Пчински и Свети Јован Рилски, на Лесновска гора во пештерата Облово, посветувајќи се на христијанското учење. По 30 годишен испоснички живот, четворицата браќа по дух, не подклекнувајќи на искушенијата, за да не бидат откриени, решила да се разделат на различни страни и самостојно да продолжат со испосништво. Се договориле да вечераат и да легнат. Зори, кој прв ке се разбудел, да тргне каде што сака, не кажувајќи им на другите. Најстариот Свети Јован Рилски прв се разбудил и тргнал во правец на исток. Стигнал на планината Рила, каде останал до крајот на животот. Потоа се разбудил Свети Прохор Пчински, кој тргнал на запад, барајки највисока планина, запрел на Козјак. Свети Јоаким се устремил како светла звезда од запад кон исток и пристигнал во Сугоските планини. Бидејќи Свети Гаврил Лесновски се разбудил последен, кога сите биле заминати, останал на Лесновската гора. Јоаким во Сугоски кој третја лично станува, доаѓа во одјано во Сеговијот, односно прво доаѓа во селото Градец, и таму прибиле на изисто време, и сега и ден денеска таа пештера постои, се прави усилба да се направи пато, за да може луѓето да ја посетуваат со остатоци од пештерата, 11. век, каде што е била. За жал, е била, прво е била посетувана доста од народот, што луѓето се доаѓале, од неговите можни и неговори на природна сила. Воден од ангел Божи, Свети Јоаким пристигнал како старец, јавајки на магаре, во домот на еден бојарин, кнес на село Градец, каде престојувал извесен период, велат преданијата. Но вознемирен од војските на норманите, се помолил на Бога во малата црквичка на селото и го нашол својот мир, барем за кратко, по течението на Криварека, кај селото Крклја. Откако забележал лисица како се движи по патот, согледал дека тука и луѓе ќе поминуваат, па продолжил во потрага на својот духовен мир, по течението на Бабиндол. Пред него се појавил ѓаволот во облик на змеј. Светецот, верувајќи во верата и моќта на крстот,
не паѓајќи во страф и искушение, со крстот во рака, без да запре продолжил по својот пат. Змејот се распрснал пред силата на светиот символ. На тоа место се појавил извор на света вода со лековита моќ, која не пресушила до денес, а местото е наречено крст. Со молитва кон Бога, зел лак и стрелата ја фрлил високо кон небото, во потрага по својот мир. Бог ги слушнал молитвите на својот поданик. Стрелата паднала на исток. Светецот набрзо го нашол местото на својата испосничка мисија. Крај потокот Бабиндол, во пријатна осаменичка пештера, во која се влегувало на колена, боголюбецот се населил и се подвизувал усрдно и строго, поминувајќи деноноќно по непрестани молитви, бденија, во топли солзи. Во карпите изладил место и за своето магаре, чии траги од копитата стојат до ден денешен. Барајќи мир, денје кој бил нарушен од локалните жители, светецот се повлекувал во длабоките шуми, а се враќал навечер за ноќевање во пештерата. Овде, пред 1000 години, во една мала пештера, пустиножителот Јоаким го пронашал својот духовен мир, далеко од очите на луѓето, го започнал својот осаменички подвиг, останувајќи во неа до крајот на животот. На ова место подоцна игуменот Теодор Теофан изградил црква во негова чест. На вистина природна убавина, дар од Бога. Пред крајот на земниот живот го посетиле ловци. Светителот ги благословил и тој ден уловиле необично богат лов. Следниот пат, кога поминале повторно да го посетат, го пронашле упокоен при Господ, а неговите свети мушти, од кои излегувало благопријатно миро, ја исполнувало целата пештера и местност, ги пренеле во црквата во близина на пештерата. Благодарение на неговата чудотворна способност, пред да замина да му служи на Господ, овозможиле да биде прогласен за светец, како исцелителната и заштитничка моќ што ја поседувал откако се упокоил. Духовниот мир кој го пронашал Јоаким во ово место е потреба многу луѓе да доаѓаат и престојуваат овде, вервајќи во исцелителната моќ. Историјата на манастирот започнува со свештеникот Теодор Теофан, кој бил прв игумен во манастирот во време на византискиот император Манојло Багренороден од династијата Комнин, од 1143-та до 1180-та година. Поминувајќи тежок и бурен период, воден со духот на светецот, до конечното канонизирање и зацврснување. Изградбата на манастирот започнала по пат на чуда. На овчарот Теодор од Свети Николе, на сон му се јавил светецот и му рекол дека сака да се нарекува ктитор на својот манастир. Му го открил местото на своите мошти и едно дрво во шумата, од кое побарал да му направи ковчег и во него да ги пренесе светите мошти. Игуменот Теофан, со помош на калугери, направил мала црква на Свети Јоаким, пренесувајќи ги моштите во неа. Кога се градел манастирот, светецот побарал да се изведат од гроб неговите мошти, за да бидат излечени многу луѓе. Познат како строг светец, ги казнувал луѓето кои работеле спротивно неговата волја и по неговата смрт. Познат како бранител на манастирскиот имот, го казнил клисарот кој крадел манастирското злато. Бидејќи во нашата религија обичај да се пости во понеделник, среда и петок, ги казнувал монасите кои во овие денови јаделе шумско овошје. Ги казнувал сите кои на било каков начин правеле штета на неговиот манастир. 4 века од основањето во 12-тиот век, како црковно, духовно и културно јадро за овој регион, манастирот бил сведок на многубројни воени судири, крстоносни војни, смени на цареви и кралеви, работел во мир и благосостојба.
Со овој манастир владееле српскиот крал Стефан Немања, бугарскиот цар Калојан, византискиот цар Ватац. По долгогодишно владење на феудалната српска војска на крал Милутин, од 1282-та до 1330-та, манастирот за прв пат во пишана историја се споменува во Крловечкиот летопис од 1505-та година, споменувајќи дека крал Милутин за неговото 40-годишно владење изградил 40 цркви и манастири, го доградил и обновил и ова светилиште. Во време на неговиот наследник, синот Стефан Дечански, култот кон Свети Јоаким бил многу развиен и за свој заштитник покрај македонците го сметале србите и бугарите, а водачите пред битките доаѓале да се помолат на неговиот гроб. Во време на српскиот цар Душан, значително се негувал духовниот развој на овој манастир, прераснувајќи во вистинска оаза, создавајќи врски со други манастири и градови на Балканот и пошироко како со Дубровничката република. Во 15-тиот и 16-тиот век во Свети Јоаким постоел скрипториум. Во него се препишувале книги за богослуженија и во овој период тука работеле и создавале цела плејада на монаси. Состојбата на манастирот се влошила со доаѓањето на турците на власт. По силниот земјотрес во 1585 година манастирските цркви биле оштетени, а голем број помошни простори уништени, па тогашните власти биле принудени да бараат помош од рускиот цар Теодор Иванович со обнова. Со основањето на Егридере, денешна Крива Паланка, во 1634 година, како воено утврдување на турската војска во ова подрачје, манастирот бил интересен за турските патеписци, кои го посетувале, опишувајќи го како стар и раскошен манастир. По неуспехот на Карпошовото востание од 1689 година и тримесечната слобода на Крива Паланка, манастирот доживува економски тешкоти. По еден век застој, реформите во Турската империја од 1834 до 1839 година биле пресудни за манастирот. Прераснал во место на културно-просветителска и патриотска преродба, црква, училиште, читалиште, подигната економската состојба на областа. Во средината на 19-тиот век била изградена големата манастирска црква и започнала изградбата на големиот соборен храм со дозвола од султанот, од страна на градскиот првенец Хаџи Стефан Бекликчија, и тоа првично како дозвола за градба на џамија, а подоцна во 1833-та со дозвола за црква, додека во 1847-та за манастирскиот комплекс. За време на турското владеење, кога се виде по нивна управа, често пати се турците доаѓале во манастирот за време на празникот Јоаким Слободски со намера да не се собира народот, да се не врши богослуженија. Доаѓа група војници, аскери турски, со кони, на празникот Јоаким Слободски. Го гонат народот, го малтретираат, но не успеат да го трнат. Тој, како водител што бил на таа група, изима за слобода, изима дел од моштите кои се наладили на самиот гроб во големата црква. Поаѓат за Крива Паланка и да излезе до дворот на манастирот, како што јавува на кој пратњата негова го гледа, нешто не е во ред со него, и го прашуваат што е со тебе. Тоа било при излез од дворот на самиот манастир. Тој дури немал ни глас, но со раце дал знак да се вратат пак во манастирот. Тој знае зошто се враќат. Се враќат во манастирот и враќа моштот од кај што се земени. И едно известно време се добива психички и физички, оди во Крива Паланка и на неговиот предпоставлен пренасе по ваша наредба бедно од манастирот, али не се изнеси тоа и тоа, и тој од таму дава едно писмо,
каде што ко гласува како големо светилиште за православието и испрати еден заштитен знак кој ден денеска стои пред големата црква, кој знак се негово од причини што тоа е чудото на Јакима Соговски, каде што ги упозорува луѓето да не пипкат онамо каде што не им е место. Овој знак го има едино манастир Јакима Соговски и Аја Софија со исто. Почетурците на основањето на Македонската црква датираат од втората половина на 9-тиот век, од основањето на првата словенска епископија. Црковните храмови во Македонија од 11-тиот до 14-тиот век се граделе од кршен камен и малтер со рамни и украсни фасади со понекоја нишка, период кога Македонија била значаен црковен центар на Балканот, со голем број изградени цркви и манастири, во кои покрај духовни потреби се вршела и книжевна дејност. Изградбата на манастирската црква во Свети Јоаким Осоговски почнала во 1847 година и траела 5 години, до 1851 година, водена од протомајсторот Андре Дамјанов, најпрочуениот градител на Балканот од почетокот на 19. век, од родот Рензовци, поставувајќи го објектот делумно на карпа, делумно на насип, представува најимпозантен градителски чин и најколосално градителско дело на овие простори од 19. век. Прераснува во монументална трокорамна базилика со два реда по три столба, кои целиот простор го делат на 12 трави, над кои се изведени куполи со кои прикриена црквата. 9 излегуваат на петата фасада. 5 од 9-те куполи се подигнати на повисок тамбур и формираат крст. Централната купола е со двојно повисок тамбур и овозможува да доминира над останатите. Главниот влез од црквата е од запад. Конструкцијата на црквата е масивна и целосно изведена од камен, од темелот до куполата. Каменот за градба бил носен од Славешко поле, општина Ранковце, од местноста Камниш. По изградување на овој храм, 1848 година кога ги почнат, 1851 година е завршен карабина на 12 кубиња, која се цирена на 12 апостоли, се прибегна кога припрема за преска живописот. Така, во 1884 година се почна првиот фреско живопис на овој храм. Прво што е работел бил е Амон Дичев, тој е на влезната врата, кубето е страшниот суд, и не е бил по желба на старешина тогавашни, го позорува дека не е толку ситно да се прават светителите, него да се прават малце покупни. Го позорува, но тој не сакал да се покори и бил е принуден да бар нов уметник, така. Па прадишки доваѓа на многу мала, млад по години, многу талент. И му го дават од едната врата источниот дел како пробна работа за неговата. Во внатрешноста на црквата, во подножието на западниот зид, се наоѓа камен саркофаг, во кои се положени моштите на преподобниот Јоаким Осоговски. На македонски простори пред 12 века бил воспоставен култот кон иконата. За време на византискиот период и манастирските храмови почнале да се украсуваат со фреско живопис. Иконостасот во големата манастирска црква потекнува од 1932 година. Господи помилуй. За принесените и осветени честни дарови на Господа да се помолиме. Господи помилуй. Та човеколюбивиот Бог наш, откако ги прими во својот свет и над небесен и мисловен жртвеник како духовно благоухание, да ни ја испрати Божествената благодат и дарот на Светиот Дух, да се помолиме. Господи помилуй.
избави от всякаква скръб, нев и принуда на Господа, да се помолиме. Огромната любов към Бога е една света причина македонецот да создаде неповторливи уметнички здания. Живописувањето на големата манастирска црква започнало по 33 години од низината градба. Во 1884 година, за време на султанот Хамид, започнало незино живописување. Ангел на мирот, верен водител, пазител на нашите души и тела од Господа, просиме. Проштевање и разрешување на нашите гревови прегрешенија од Господа, просиме. Подај, Господи. Се што е добро и полезно за нашите души и мир за светот од Господа, просиме. Подај, Господи. Преостанатото време од нашиот живот во мир и покаяние да го завршиме од Господа, просиме. Подај, Господи. Христијански крај на нашиот живот. Големата црква е живописна кон крајот на 19. век, фотографите Аврам Дичо и Димитри Папрадешки. Фреско декорацијата се одвивала етапно, период кога се отчукани првите импулси на осовременувањето на религиозното сликарство во Македонија, со цел за облагородување и разубавување на религиозните мотиви. Присуствуваат профани елементи, како народната кривопаланичка женска носија во композицијата «Проповед на Свети Павле» од јужниот зид на Наосот. Најубавите портретни остварувања на Папрадешки во овој храм е ликот на патронот, представен над влезната задна порта. Оче наш, кој си на небесата, да се свети името Твое, да дојде царството Твое, да биде волјата Твоја, како на небото, така и на земјата. Лебот наш насушен дај ни го денес и прости ни ги долговите наши, како што им ги проштеваме и ние на нашите должници. Повидни луѓе, по кои се упутени во уметноста, во убавината на портретот, заиста вика дека и најубав апарат не ли може да го изгледа. Тоа е брадата изгледена току со четка, што властите се разнесени без да се знае дека е поминала четка. Мир на сите. Вашите глави преклонете ги пред Господа. Владико, предложените и осветени дарови, разделени ги секому според потребите. Уште плови со оние што пловат, со патове, со патниците, болните и цели ги лекар на нашите души и тела. Харити ке филантропија ке иктирмис, ту моногенусу и умету е влогитоси, синто панагио ке гасо ке зопио су пневмати, Нинке аи ке исту се она сто не оно. Амин. И удостојне со твојата моќна рака да ни го предадеш пречистото тело твоје и чесна крв, а преку нас и на сиот народ. Во 1909 година се урнала карпа врз северниот зид. Најголема природна несреќа по земјотресот од 1585 година и паднала врз северниот зид на манастирската црква, оштетувајќи кубињата од таа страна. За време на Балканските војни и Првата светска војна, манастирот претрпел големи штети. Манастирот бил канонизиран во времето на Втората светска војна. Во овој период,
па Прадишки, иако веќе стар, ги завршил последните сегменти од фреско ансамбло, што го започнал во 1884 година. Денес, манастирот е стожер околу кој се вртат христијанскиот и обштествениот живот, цели 10 века. На 29 август се чествува денот на големиот светец, Свети Јоаким Осоговски.